Пред почетокот на новата учебна година, училиштата активно се подготвуваат за пречек на учениците. Наставниците заедно со училишниот одбор го подготвуваат распоредот на часови и ги подготвуваат училниците, за што се врши потребната дезинфекција и дезинсекција. Директорите на основните и средните училишта одржаа работен состанок на кој беа согледани проблемите со кои се соочуваат училиштата пред почетокот на новата учебна година. По состанокот еве што изјави Голубинка Георгиева од општина Кочани. Во општина Кочани од вкупно осум училишта, од кои пет основни, едно специјализирано, значи основното музичко училиште и двете средни училишта. Започната е целосното чистење на училиштата, скоро е при крај. Во сите училишта пристигнуваат бесплатните учебници, кои што се потребни најмногу за учениците од прво до трето одделение, затоа што секоја година за нив стигнуваат нови учебници. Георгиева истакнува дека во делот на бројката на ученици констатирано е намалување на паралелки во две основни училишта. Директорите веќе ги извршија свои подготовките за бројот на часови, распределбата на часовите. Иако оваа година две паралелки ќе бидат намалени, едно во основното училиште Раде Кратовче и една паралелка во основното училиште Никола Карев. Бесплатните учебници, како и секоја година, веќе се пристигнати во училиштата и се достапни за учениците. Останува само да задзвони првото училишно ѕвоно кое ќе го означи почетокот на уште една учебна година.